Државата е глува и слепа за лицата со инвалидитет. Се пожалија денес представници на 7 здруженија на инвалиди. Она што требаше да биде најдобро за нив, субвенционирање на заштитни работилници, се претвори во нивни најголем проблем. Не може да се заштитно друштво одржи, а државата ги плаќа предоноси. Која не ги плаќа? Еве, например, пример ќе ви дадам. За месец четврти е ликвидирано все. А от четвърти нямам шо правено. Пети, шести, седми, яко 12, нема враќање пари. Свои маки имаат и лицата со ментален хендикеп, рекол од Сдруженијето Порака. Нам ни треба дневен центар за возрастни лица. Нашите деца са 25, 26, 27. Покрај дневниот центар имаме проблеми и со здравственото осигурување. Лицата кои што се до 26 годишна возраст се ослободени од партиципација. Додека останатите лица, сигурно дека тие не се лица со интелектуална попреченост, само лица до 26 години. Без соодветна помош били и слепите. Ние сме една од најтешките категории на инвалидност, тоа е полошо, не постоја од слепоста. Да не глед, да сакаш и да можеш да збориш, а да не гледаш со кој си. Се во ова, лицата со инвалидитет ги прави единствени во констатацијата дека... Ако немаш врски, ако немаш пријателство, нема никакви остварувања. А и во државата, без разлика на партиите не функционира ништо ако немаш врски, однесете матната што викат. Од друга страна, Македонија од 2010 година е подписник на Женевската конвенција за правата на лицата со инвалидност. Самото тоа, државата е подписник за оваа категорија на луѓе да ги прифати сите тие недостатоци и да се со на наше барање и на сите други инвалиди да се може колку можно повеќе да се пристапи до полесно да дојде до пристап до нивните барања и неопходни потреби. Во источниот регион има околу 3000 лица со инвалидност. Тоа значи дека најмалку 3000 фамилии чекаат на помош и подршка.